организиравме во денешниот ден да се исчисти градот и некои диви депонии, како што е оваа што ја гледате зад нас. И нека биде ова апел до сите граѓани на нашиот град и на нашата општина, денес да ги исчистат своите домови, своите дворови, во компаниите да се исчистат работните места каде што работат вработените и сѐ она што е потребно да се исчисти во градот, околу градот, затоа што животната средина, која што живот значи, мислам дека со овој потег ќе делуваме на граѓаните и на свеста и совеста на граѓаните и понатаму да имаме сѐ почиста и почиста животна средина, затоа што животот во почиста животна средина е подобар, посигурен, побезбеден и мислам дека тоа во иднина ќе го прават нашите граѓани и ние како општина и јавните комунални претпријатија за во иднина да имаме почист град. Јавното претпријатие Комуналец во содејство со другите јавни претпријатија од градот, Водовод и канализација и Водостопанство Прилепско поле, се вклучи во акцијата организирана од општината за чистење на оваа дива депонија во населбата Тризлаз према касарна. Како јавно претпријатие основано од општината, од Советот на општината, ние се грижиме за заштита на животната средина, со тоа што 5 до 6 илјади тони селектираме отпад годишно. Тој отпад е пластика, хартија, тврда пластика, текстил, тој е многу лесно запаллив отпад. Ако тој отпад би го депонирале на депонијата, и ако таа депонија би се запалила, би дошла голема штетна емисија на гасови во атмосферата. Значи, со тоа што Прилеп селектира, еден прв град во Македонија што најмногу селектира отпад, придонесуваме за заштита на животната средина и да им оставиме нашите поколенија на чиста, здрава и еколошка животна средина. ЈКП Комуналец редовно врши чистење на сите улици, на сите тротоари, на сите јавни површини, но имаме голем проблем од несовесните граѓани кои ни прават диви депонии, каде што е вака градежниот шут, наместо да го депонираат таму каде што му е местото во депонијата Алинци, тие ни прават вакви депонии, ја загрозуваат животната средина, загрозуваат градот, здравјето и животот на нашите граѓани. Значи, затоа апелираме, неколку пати апелираме до сите наши граѓани, до сите фирми кои го одлагаат овој градежен шут, вратите на депонијата Алинци се отворени, без да им се наплаќа, нека го депонираат сметот, градежниот шут таму каде што му е местото, а не да прават вакви диви депонии и да ја загрозуваат животната средина. Јавното комунално претпријатие Водовод и канализација секогаш ќе излези во пресрет заедно со останатите комунални претпријатија, односно јавни претпријатија на општина Прилеп во подобрување на животот на граѓаните на општина Прилеп, вклучувајќи и на определбите на општина Прилеп за почиста, подобра животна средина. Еве, денес на Светскиот ден на чистотата, како и секој друг работен ден, со целокупната механизација и со човекови ресурси, нормално обезбедени се и доволно количини на вода за да може општината да го подобри животот на граѓаните денес и секогаш.